Estadión. Да слушаме што мисли тој за овој закон кој што сега заглави во парламентот за поништување на лустрацијата. Стојан Андов. Стадион. Јас предложив закон за лустрација и тој беше усвоен во јануари 2008 година. Во предлагањето ми се придружија 93 пратеници од сите сорти. Разбираш? Е, сега. И законот е донесен само со еден воздржан од сите присутни. Тој закон беше малку саботиран од ВМРО. Де нема простори, де комисија немаме уште, де не знам што, оно. Цела година ништо не се сработи. Не му да дојде на луѓето да сработат. И дојде некоја промена на законот. Сеја, они го изменија тој закон, го дополнија. И по тој си одеа натаму, а не по мојот закон. Да, го сменија периодот, го продолжија, сменија некој одреби. Така, не знам што се направија, што направија. На вистина имаше и претерување таму, у таа активност. Сега не знам што е тоа што треба да биде, да престане. Што е тоа? Што ќе престане? Законот ќе престане, законот е одамно и ќе престанат, не врати. Да се няма. Поништат одлуките на тие кои што беа лустрирани неправедно. Па, чекай, како тоа, како ќе ги поништат? Со поништување на закон? Па, не ми е тоа јасно. Ја не знам како тоа мислят они да го направат. Тоа е многу комплицирано. Ако да види, овој закон, добар или лош, спаѓа меѓу законите со кои се вршише ревизија на делот од историјата на нашето тоталитарниот тело. Таму се и закон за денационализација, има уште неколку закони, кај се еден да понишиш, друг да не понишиш. Така да мен ми е тоа сомнително, дали воопшто тоа може да се оствари. И не е јасна ни намерата. Ако одат со закон, треба па да видат кој закон ќе го менјават. Од друга страна, морам да ти кажам, овој закон јас што го предложив, и реков, сите опции гласаа за. СДС цел глас ќе присутите сука, дуј еден само од дуј се воздржа. Да, самите рековте, меѓутоа, после тоа дека... Промени имало, тој закон треба се нападне, а не е за лустрацијата. Суштината и вие тоа го критикувавте, дека тој период на лустрација се претвори од обид, цел да се донесе правда, во нанесување неправда кај многу луѓе. Односно, да. Политичко и партиско димензионирање и реваншизам на луѓе кои што во одреден период им пречеа на тогашната партија на власт. Имаше претерување, меѓутоа не гледам како може тоа сега да се поништи. Тој процес е ревизија на оно што било во тоталитарниот дел. Еден процес од тоа го ако поништиш, тоа е синџир после, ларец, треба и другите. Има закон за рехабилитација, така, делумно, што се направи, денационализација и така натаму. Таа ревизија не може да се она оспори. Треба да внимават малку, да не се направат огромна збрка иначе. Значи, вие... Поголема штета, дури од ова што е направена. Судот да се остави за тоа, да одлучи на тие кои што им е нанесена... Не, види што е тоа. Тоа може вака. Може да се направи ревизија, може да се донесе собранието да покрене постапка, сите овие што се пожалија да се разгледат у целина и да се види дали оти комисијата ги одбиваше сите, кој што знам, сите жалби и така натаму, дали е таму пристрасно решено и што е и така натаму. Тоа, мислам, низ еден вид ревизија, како што се праве иначе, и за други работи, и тука може ревизија на спроведувањето на законот. А не закон да се донесе, закон кој нема лустрација, така ли? Тоа не знам како ќе изведе. Мислам, че тоа е многу нејасна работа и не верувам и албанците да го подржат тоа. Парат и рехабилитација на политички затвореници, десетина и едни албанци. Тие се нови, рехабилитации, они ги барат и за време на од 91-ва наомо. Имаше неколку кои беа затварани и така натаму. И за тие
барати, и то го барале стално, барати за тоа време кога оде Милошевич многу влијаеше, па 86-та, 7-та, 8-та година и така натаму, кога се случува многу чудни работи. Луѓе беа обвинувани дека пукале у сликата, а се испостави дека немал ни пиштол тој што пука, нити пукал, нити у сликата на Тито да пука, а за тоа 6 месеци си одлежал у затвор. Познат е наш, оној, Абдурахман Алиси беше така, ама и други имаше. Не ги рехабилитираме тие ние. И сега за нив може че се бара. Алити кој што беше амбасадор во Бугарија, во Софија? А? Покоен. Алити Абдурахман? Да, той. Председател на ПДП шо беше? Да, и председател на ПДП беше, ама еден разбран човек во секој поглед, секогаш беше коректен он. Меѓутоа го стрпале тамо, не знам колку, дали 5 месеци, 6 ли. Он ми кажуваше тие работи, а од никога ги знам. Првите реакции на луѓе кои што беа опфатени со лустрацијата и кои што да. Се жалат на суд некој од нив добил, например како Милчин, да. Беше дека не поништување на законот, туку треба да одговараат тие кои што донеле такви лустрации, кои што се неправедни. Види, тоа е ревизија, може да се направи каде, кој орган сгрешил во спроведувањето на законот. Ја го слушавам Милчин, го гледав, да, и многу резонски он го тоа каже. Поентата беше дека била селективна и дека била злонамерна. Да, наместо... да, злонамерна, може тоа, ама тоа со ревизија на процесата, не со укинување на лустрација. Тоа не е возможно закон тоа. Тоа треба надлежните органи, судство и ово и оно, треба да и кои се тие не, разни дирекции, што ти имаме. Како може, ние сме специалисти за ова, нешто што требаше да биде добра работа, се што ќе поштаме со најдобра воја, со најдобра идеја, со најдобра намера, после тоа се злопотреба да се претвара во спортивното. Наместо една илустрација која што требаше уште многу порано да ја направиме, како, например, Словенија, Бугарија, како Полска, Чешка, кај нас тоа се претвори во механизам за политичка пресметка. Кога нашата партија беше во парламентот, тоа беше доста бројна и претеници имавме, ние 95-та година, крајот на август, оставиме една декларација каде тие обесправени, на тој начин обесправени, со затвори, со, не знам, со пресуди и така натаму, да бидат рехабилитирани, да се осудат таквите работи, како процес да се осудат. И тоа беше замислено како прв чекор, а потоа да се направи и закон за рехабилитација, да се сите очистат од лјагата која им е нанесувана, у затвор оделе, ги суделе, не знам, ги кодошеле и така натаму. А исто така, требаше да донесе закон за лустрација. Зошто тогаш СДС одби, ја не знам. А на овој, само тогаш беше Бучко председател на влада и подпредседател Секеринска, па успеа противничката група да наговорат, сите се подпише. Сите. За 2008 зборувате, да. Молам? За 2008 зборувате. Да. Порано не ли можеше да се донесе тоа? Како? Јас тоа ви сакам да го направи мене. Мене ми обрнава внимание луѓе од Советот на Европа и така натаму, дека има многу поплаки за злоупотреба на службена должност во казнувањето, во кодошењето и така натаму. Разбираш? Таму имаше една комисија, Естонец ја водеше, он мене ми подсети, зошто ви не одите на лустрација? Треба да идите на лустрација. Тоа ја му го кажав и на Григоров, а го знаеше и Бранко тоа, оти со Бранко многу не разговараме за тие работи. Меѓутоа, СДС не прифати лустрацијата. Не бевте и вие изненадени од тоа вашиот закон 2008 што е донесен, како беше променет после и како беше спроведена таа лустрација? Види што е, они со мене не се консултираа кога ги правеле измените. И јас тој радов изјава, оти воопшто не соработувам и нема ни да гласам че за таков закон. Дали беше подобро да се направи како Словенија, само да се објават списоците, да се објават имињата, без никакви забрани, како во Бугарија, например, да, ама илустрација, а не илустрација. Тоа е во Бугарија, што беше и овде направено. Оно беше да не се објавуват, а не
мојот закон не предвидуваше да се објавуваат. Предвидуваше вака. Сите функционери треба да поднесат оставка ако знаат оти треба да бидат лустрирани. А тоа ќе му се рече. Без да се пишува било каде. И сите кандидати за функционери треба да дадат изјава дека не се, не подлежат на лустрација, не направили ништо, така, разбираш? Како на нотар која... Да, да, да. Како на нотар да дадат... Да, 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 да. Они тоа го скокна, исто, а не со закон направија комисијата да бара јавно од Министерството за внатрешни работи, од тамо досието ќе шета, вамо тамо ќе знаат додека да дојде до комисијата. Лош метод беше тоа. Се чувствувате вака разочаран или го предвидувавте ова? Кога го правеа они тој нов закон против овој мојот, кога јас веќе знаев оти не е во ред и не, нема што разочаран. Разочаран сум у тоа што не успеавме тој закон да го продвижуваме.